Како се одвива штрајкот на просветните работници? Минатата недела тврдевте дека има притисоци и закани. Каква е моментално состојбата? За жал, притисоците продолжуваат, посебно во делот на детските градинки. Ние официјално текот на изминатата недела пративме и допис официјален. Фактички ја препративме представката која беше од делот вработените од детската градинка Естреја Вадија Мара до Министерството и до инспекторатот. Се надевам на позитивна реакција. Треба да ги оставиме оние луѓе кои ги воспитуваат нашите деца да се изборат за своите права, тоа се легитимни права и ние тоа го подржуваме.